Интересот и потребите на родителите да ги носат децата во градинка во Гостивар остануваат поголеми од можностите. Овие установи, поради ковид пандемијата, од лани работат со скратен капацитет, а листата на чекање е долга. Нема услови да се примат сите дечиња, дури ни откако владата одобри проширување на сите групи до максимум 25 деца, со исклучок на јасли. Примени се моментално од 1.6., 261 дете згрижени се во градинката, но тоа не значи дека сме решиле актуелната состојба за чекање на листа. Листата на чекање повторно изнесува некаде над 150 дечиња. Жалам што оваа бројка морам да ја соопштам, бидејќи се работи, нели, со намален капацитет и со посебни протоколи. Оние деца се згрижуваат кои што моментално двајца родители треба да бидат вработени со потврди од работодавецот и најмногу самохрани родители. Значи, тие се имаат предност во однос на другите. Доколку се ослободи место, во тој случај примаме оној кој што е на листа на чекање. Во однос на ковид состојбата, Бошковска информираше дека е пријавен еден случај со позитивна заболена, која според правилата оди во изолација, заедно со 10 деца кои биле во контакт со неа минатата недела. Во градинката се почитуваат повторно протоколите и мерките за заштита од ковид-19. Моменталната состојба здравствена на сите вработени е добра. Денес имаме само една заболена, со тоа што оди според протоколите во изолација, заедно со 10 дечиња кои што биле во контакт минатата недела со нејзе. Моментално вакцинирани се 73,7% од вкупниот персонал. Се мотивираат сите да се вакцинираат. Правилата за работа на градинките во пандемија предвидуваат задолжително мерење на температура при влез, често дезинфицирање и проветрување на просториите, високо ниво на лична хигиена, групите да не се мешаат, воспитувачките и негователките задолжително да носат маска, оброците да се јадат во занималните и многу други.